Македонската економија не смее да биде партиска и правилото на еднаквост треба да важи за сите, реагира бизнисменот Венко Глигоров од Либералната партија по изјавата на премиерот Никола Груевски дека државата ќе им помогне и на домашните бизнисмени ако побараат помош. Според Глигоров, партиската поделба лошо влијае на деловната клима во земјава и укажува дека владата треба да овозможи странските домашните бизнисмени да имаат еднакви погодности. За разлика од странските, кај што владата, владени министри, цели делегации одат и по неколку пати и разговараат со странски инвеститори во помала група на луѓе, домашните компании треба значи да побараат од владата за да евентуално владата даде поволност. За нас многу побитно е ако 1000 фирми вработат дополнителни, се создадат уште да вработат дополнително 10 вработени, тоа се отприлика на нови 10.000 вработени, отколку да се отворат две фабрики, осо под 5.000 вработени. Зашто е да така? Затоа што ако се создадат услови за 1000 компании, добро да работат, мали фирми, тие ќе го дистрибуираат добрата на повеќе места. Викендов при посетата на Струмица, премиерот Груевски изјави дека законите важат и за странските и за домашните бизнисмени, а тезата дека на странските инвеститори им се помага повеќе била на опозицијската СДСМ. Груевски изјави дека доколку домашните бизнисмени побараат помош, таа ќе им биде дадена. Сите помошни и поддршки што ги даваме важат за сите. Ако нам ни дојде некој домашен инвеститор кој сака да отвори фабрика, на пример со 1000 вработувања, и побара државна помош, ние секако дека ќе му излеземе во преса. Камо среќа да има 5, 6 или повеќе домашни инвеститори кои што ќе дојдат со проект и со заокружена финансиска конструкција и ќе побараат поддршка од владата во државна помош за отворање на нови фабрики, градба на нови фабрики кои што ќе отворат нови 5, 6 или повеќе 1000 работни места. Ние сигурно ќе ги поддржиме нив. Дел од економистите веќе подолго време укажуваат дека владиниот модел за привлекување на странски инвестиции ги дискриминира домашните инвеститори. Домашните инвеститори се дискриминирани во Македонија второстепени во однос на странските, зошто мора слободните економски зони да важат само за странските инвеститори, а не и за домашните. Ако има поволни услови за привлекување инвеститори, тие треба да важат за сите, секој инвеститор е еднакво важен. Изјави неодамна за 24 вести универзитетскиот професор Ванчо Узунов. Дополнително се забележува и на отсутството на информации за тоа колку пари досега добиле странските инвеститори од државниот буџет по различни основи. Според владата, моделот за привлекување на странски инвеститори придонел за отворање на нови работни места, пораст на извозот и на вкупната економија. Странските инвеститори се ослободени од плаќање на државни давачки, добиваат пари за изградба на фабрики и за отворање на нови работни места, но колкава е вкупната сума, не е познато.